Празникот Влегување на Господ Исус Христос во Ерусалим, познат уште и како Цветници, се сеќаваме на почетокот на страдањата Христови. Христос многу добро знаел што го очекува во Ерусалим, додека неговите ученици, а и народот, сметале дека е дојдено времето да се прослави како земски цар. Тоа ни го потврдува и Евангелието од минатата недела, кога Иван и Јаков бараа почесни места во неговото царство, а Исус им зборува за неговиот престол кој се наоѓа на Голгота, на крстот. Воскресението на Лазар придонесе таа вест да се прошири надалеку и свечено мноштво народ да го пречека при влегувањето во Ерусалим. За некои тоа беше сензација, за некои чудо и ништо повеќе. За други пак голема забуна. А Исус ја покажа неговата власт над смртта. На овој празник црквата станува светиот град Ерусалим, а верниот народ, ние, стануваме оние луѓе кои свечено го пречекуваат Христос со гранки и извици: „Осана, благословен е оној што доаѓа во името Господово.“ Но овој празник не е само едноставно потсетување на еден историски настан, туку неопходно упатува прашања до нас. Како го пречекуваме Христос во нашиот живот? Дали само со зборови и обичаи, еднаш годишно, без посериозно и подлабоко познавање на верата, но и сведочење за неа? Без вистинската вера во Христовата власт над смртта, можеме да станеме истата толпа луѓе која тогаш извикуваше „Осана“ и за неколку дена да започне да вика: „Распни го.“ Тоа е истата човечка слабост што се повторува и денес, кога го прифаќаме Христа додека ни одговара, но го напуштаме кога бара од нас жртва, крст. Кога ќе завршат празнувањата, зарем пак ќе се вратиме да го распнуваме Христа со нашите гревови? Зарем пак ќе заборавиме дека треба да живееме животи како христијани? Да му дозволиме денес на Христос да влезе во нашиот Ерусалим, во нашето срце, во нашиот дом, живот и семејство, во нашето секојдневие. Но не со сила, туку како цар на љубовта и мирот. Прашањето е дали оваа недела ќе ги отвориме вратите за Христа и ќе дозволиме да не пренесе од надворешна прослава кон внатрешна преобразба и промена на целиот наш живот. Преку обредите на црквата во Страсната седмица ќе можеме уште еднаш да се потсетиме на Христовото страдање и сѐ она што го направи за нас и нашето спасение. И не повикува да ја откриеме неговата неизмерна, безусловна и бесплатна љубов. Цветници е повик да го следиме Христа не само до градот, туку и до крстот, за да стигнеме и до воскресението. Нека овој ден биде почеток на вистинско приближување до оној што понизно влегува во нашите животи, за да не преобрази со својата воскресна љубов.